Njerëz të cilët po vijnë nga të katër anët e Shkupit. Për momentin ende po mblidhen studentët dhe po protestohet. Ka shumë njerëz të cilët sot i janë bashkuar thirrjes së studentëve për të protestuar këtu në sheshin Maqedonia. До кога? До кога овој народ ќе трпи? Кажете ми до кога? И малце ова што сме собрани. Како им излезе душа на оние, како е на тие родители? А и ние сме родители. Тоа се наши дечиња на сите. Нека појдат судствено, нека го проверат каков криминал им цвета. Ич не се секирам дали ќе ме гледаат или нема да ме гледаат. Зашто да се плашам? Од кого? Од кого се плашиме ние? Кажете ми, од кого се плашиме? Чиви се тие дечиња, наши. Еден не се запрашал што им се дешава во судството. И што правиме? До кај одиме? Немаш поверување државата. Е, ова е мојата другарка. На 25 години ја загубив. Зашто да ја загубам? Заради неправилности, заради корупција, заради проклети пари, затоа што не знаат да ценат дека животот е надвреден над се. Заради тоа ли? А? Заради тоа ли? Не можам да верувам. И не, како да верувам? Значи, ова треба од корен се да се смени. Све, све, сите, значи, од, не знам што да кажам, од министри, од што не. Не знам више што да кажам, од што се. Све треба да се смени. Од корен. И веќе да се дојде до знање дека треба држава да оди како што треба, по правила. По праведност. И по тоа. Кога ќе оди по тоа, тогаш ќе биде друга работата. И нема вака страдава. Тоа што имам да кажам. Хвала многу. Што да кажам, има многу настрадани, многу е тешко, многу е жал. Има и од Пробиште, од кај што сум родена, многу е тешко. Многу е, значи, не се верува на државата. Нема што да кажам. Не верувате веќе на Не, не верувам веќе во оваа држава. Многу е тешко и трагично. Многу е тешко. Не можам да зборам. Хвала ви многу. Верувате веќе во оваа држава? Не. После овој случај? Не, не. После денес не. Ова треба све да се смени. Сите во затвор да одат. Сите во затвор да идат. И да ги вратат парите што ги крадат, не само во затвор. Што ги крадат на народот. На нас сите што ни ги крадат, по 9000 сметки ни идат. А сама сум јас. И јас сум сама, 9000 струја. Ева. Вода 1200. За овој случај, што можете да кажете? Кој е ваш коментар? Сите да одговараат, сите, сите до еден. Me të vërtetë, në një moment shumë i vështirë për Republikën e Maqedonisë së Veriut, ndërkaq në deklaratat që i kemi parë, qytetarët thonë se nuk kanë besim më në këtë shtet dhe as në drejtësinë e këtij shteti. Këto pamje tregojnë qartë mbështetjen e madhe të studentëve, por edhe qytetarëve të cilët kanë ardhur për të mbështetur sot këto protestë këtu në Shkup. Preferoj që në këto momente të ndjekim pak pamje, pak koment, të kthehemi të paralajmërojmë më pas edhe anketa që ne i kemi marrë nga protestuesit. Ashtu siç deklarova këtu në sheshin Maqedonia, për dallim nga herët tjera, këtë radhë qytetarët kishin ardhur edhe më herët për të iu bashkuar protestës në sheshin Maqedonia. Po bëhet për momentin një protestë paqësore në shenjë respekti për të gjithë viktimat, të cilët do duhet të varrosen gjatë ditëve në vazhdim, ndërkaq studentët kanë paralajmëruar që në ditët tjera më pas do të dalin edhe në rrugë dhe askush nuk do të mund t'i ndalë protestat e tyre. Kjo nuk e di sa mund të shihni këtu prapa meje, ndërkaq sheshi është i mbushur në të gjitha anët, domethënë edhe në anën time të majtë, por edhe të djathtë ka shumë protestues të cilët kanë dalur për të mbështetur familjarët e viktimave, të cilët humbën më të dashurit e tyre dhe me të vërtetë ky është një moment shumë i rëndë. Studio.